Значи, како и секоја година, традиционално, општина Кавадарци со советот заедно со градоначалник поделува во предучилишни и училишни институции новогодишни пакетчиња, така да малку децата го осетат она традиционално новогодишно расположение. Со нас доаѓа Дедо Мраз. Една ведра убава насмевка, искрени лица, млади деца, дечиња кои што се на перспектива наша, така да чувството е преубаво и за мене и за нив. Така денеска посетивме и детската градинка и дневниот центар со посебни потреби. Така увидовме, задоволството е неприкосновено во делот со дружба со дечиња, со убави претстави, како што забележавте. Така да мислам дека му е од големо значење и нив ова и видувањето со Дедо Мраз. Сакам тука да потенцирам, да кажам дека денеска сме на крај на дневниот центар што го посетивме, дека општина Кавадарци заедно со Министерството за труд и социјална политика веќе работи на локација и определена локација во здравствениот дом во Кавадарци, да се гради нов детски центар за посебни потреби децата. Така, тука еве и сами гледате дека е претесно, дека не се поделени по возраст, по други ситуации, така да се надам дека наредната година и овие дечиња ќе ги усречиме со еден уште подобар дневен престој, кај што ќе имаат подобри услови за функционирање.